Македонија заедно со преубавиот Дојран од 31 мај до вчера, 4 јуни, беа домаќини на Купот на Европа и Балканското првенство во брзо примање и предавање на Морзеови знаци. На натпреварот нашите репрезентативци беа супериорни во сите дисциплини на првенствата. Во репрезентацијата во различни категории имаше четворица кавадарчани. Миле Трајков во категоријата на сениори освои четири медали, еден златен, сребрен и два бронзени медали. Дарко Трајков исто во сениори освои три бронзени медали. Младен Марковски од ветераните освои еден сребрен и два бронзени медали. Велјан Георгиев во натпреварот на јуниори освои еден златен и два бронзени медали. Зоранчо Крсте во групата на ветерани од Штип освои три бронзени медали. Натпреварот се состоеше од дисциплините РУФС, брз прием на радиоаматерски повикувачки знаци, Морзе ранер, симулација на брзо работење со оператори на радиостаници, брзо предавање на Морзеови знаци и брз прием на Морзеови знаци во една минута. Екипно на ова балканско првенство Македонија го освои второто место. Инаку Дојран изминатата седмица беше домаќин на околу стотина натпреварувачи од Италија, Унгарија, Русија, Белорусија, Србија, Романија, Бугарија, Швајцарија, Германија и други земји од Европа. Нашите репрезентативци и годинава ја имаа финансиската поддршка на Кожувчанка, а ние им честитаме за медалите и им посакуваме уште многу успеси.